Штип ќе гради две мали хидроцентрали на Брегалница. Една од хидроцентралите треба да биде лоцирана кај градскиот стадион, а втората на вливот на Отиња во Брегалница. Овие две локации, според истражувањата и изработената физибилити студија, се покажале како најпогодни за вакви проекти. Со ова физибилити студија се покажа дека општина Штип има потенцијал за изградба на микрохидроцентрали, и тоа на две микрохидроцентрали на реката Брегалница, со што ќе се заштити и животната средина, ќе се направи заштита од поплави со овие микрохидроцентрали, исто така ќе се подобри електричната мрежа со производство на струја. Според направената математика, изградбата на хидроцентралите би требало да чини околу 1,3 милиони евра, а инвестицијата би требало да се исплати за околу 14 години. Доколку општината во принцип на јавно-приватно партнерство се одлучи за инвестиција, тогаш една од двете мини хидроцентрали на Брегалница би требало да се наоѓа токму овде. Иницијативата за прифаќање на ваква идеја веќе е во тек и за неа денес се разговараше на неколку општински комисии. По ова усвојување на физибилити студија ќе се усвои иницијативата за отпочнување на постапка за избор на приватен партнер, согласно Законот за јавно-приватно партнерство. Со ова, кога ќе се избере приватниот партнер, се надеваме на склучувањето на договор меѓу приватниот партнер и општина Штип, дека ќе се изградат овие хидроцентрали и ќе се добијат сите бенефити од нив. Инаку, изградбата на мини хидроцентрали е во насока на заштита на животната средина и искористување на обновливи извори на енергија.